фирма за брзи кредити, рудници и спортска обложувалница се фирмите поддржувачи на трката која викендов ќе се реализира во Штип. Претседателот на Здружението на граѓани Супериор Ран, Дејан Ѓошев, вели дека се дава можност на секоја компанија која сака да помогне да биде поддржувач на трката која годинава има рекорден број пријавени учесници. Дециден е дека предност се дава на локалните фирми и компании, а фирмата за брзи кредити, спортска обложувалница и рудниците се дел од градот, односно регионот. Со тоа што сме компанија која што пропагира општествена одговорност и се држиме до тоа што можда малце и себично од наша страна, меѓутоа ги поддржуваме локалните компании. Така да медалите за самите тркачи се изработени од локална компанија. Маичките кои што ќе бидат, кои што ги носат тркачите на 5 и на 10 километри се изработени во локална компанија. Фирмите кои што се поддржувачи, дали брзи кредити, дали рудник, се од регионот или од нашиот град. Така да ние како здружение можеби можевме целото ово да го реализираме со поддршка само од компанијата Superior Dispatch Service и нормално учесниците кои што си ги плаќаат своите стартни пакети и добиваат се што следува, меѓутоа сакавме да дадеме можност на секоја компанија која што се чувствува дека сака да помогне во самата трка да добие можност. На околу 80 проценти од фирмите во Штип биле испратени понуди да бидат дел од трката, односно да се јават како поддржувачи, спонзори или пријатели. Оние кои ја прифатиле понудата ќе помогнат за реализација на трката. Со тоа беа пратени, ете, понуди на, па можам да кажам, 80 посто од компаниите од Штип кои што сакаат да го поддржат евентот, тие што ќе ги видиме како генерални спонзори, поддржувачи и пријатели на евентот се тие кои што ја прифатија поканата, се јавија на поканата и ние секако немаме ништо против, се додека тоа пропагира здрави вредности и помош за секој од нас кој што сака да учествува на тој евент. Трката ќе има донаторски карактер, односно дел од средствата ќе бидат донирани.